Паниката која се појави со прогласувањето на ковид пандемијата се одрази најмногу врз исхраната на населението, покажа истражувањето на доцент доктор Невена Груевска за влијанието на пандемијата врз прехранбената индустрија и навиките за исхрана на потрошувачите. Она што луѓето го направија, особено во првите месеци од пандемијата, беше создавањето големи количини резерви на храна. Се припремаа за некои екстремни неповолни услови сите луѓе, со тоа што и се видоизменија навиките кои што ги имаја во својата исхрана, се примени пред се припремање на храна во своите домови заради ограничените движења кои што ги имавме, карантинот, како и полицискиот час кој што беше воведен, што значи се измени скоро целосно во голем процент како на светско ниво, така и на оние истражувања кои што ги имав во изработката на овој труд, утврдив дека голем број на популацијата на населението применуваше здрав начин на исхрана, значи се посегна по витамини, по некои материи, антиоксиданси кои што ќе влијаат врз човечкото здравје за да го зголемат имунитетот кој што беше нагласуван дека ни е се попотребен за да може да се одбраниме од таа ковид пандемија. Како резултат на тоа, кај голем процент од населението се појави и прекумерна тежина. Мислам дека е очигледно кај поголем број од популацијата се јави прекумерната тежина заради поголемото количество на храна која што се внесуваше, бидејќи сепак бевме ограничени во движењето, во излегувањето, напуштањето на своите домови, секој посегнуваше за да ги смири таа паника, нервоза која што се вуваше во тие моменти и посегнуваше по храна која што кај дел од популацијата, за жал, во нашата држава не толку се спроведуваше таа здрава исхрана, за разлика од светско ниво каде што повеќе од 40-50% го зголеми оној правилен начин на исхрана во тој период на ковид пандемија. Истражувањето беше направено врз поширока популација на лица кои беа на возраст од 30 до 65 години, онаа популација која беше најзасегната, односно која ја набавува и подготвува храната.